Веднаш по предлог од луката на Министерството за образование да имаме онлайн настава со исклучок на учениците од прво до трето одделение, каде што нели може да се одвива со физичко присуство, имаше реакции од Сдруженијето, односно од Сојузот на средношколци на Македонија, оттаму истакнаа дека сакаат комбинирана настава и дека Министерството за образование, меѓутоа и другите институции не ги зеле во предвид нивните барања, ниту пак побарале средба со нив. Бленди Ходаи, председател на Сојузот на средношколци, па да ни кажете кои се вашите барања и дали има некои најави за средба со Министерството за образование и со другите институции околу почетокот на учебната година и околу спроведувањето нова учебна година во време на пандемија. Првин Сојузот на средношколци на Република Северна Македонија поради христијанскиот празник во петок ја информира јавноста дека ја одложи протестот за понеделник 31 август. Протестираме средношколците заедно со голем број на родители и наставниот кадар. Ќе протестираме против владината одлука за целосно онлайн настава. Сојузот се залага за комбиниран модел, каде дозволуваат условите. Значи, сакаме да не имаме да имаме децентрализиран пристап, не една одлука за сите групи, така што секој град, секоја училишта да одлучи сам, заедно со Министерството, со надлежните, дали е безменно да се отварат училиштето за комбиниран модел на наставата. Што значи тоа комбиниран модел конкретно? Например, во Тетово, како би се одвивала наставата? Според вас, кои се вашите предлози за тој комбиниран модел? Прво, за комбиниран модел треба да се направат други протоколи, затоа што треба да има групи на ученици што ќе го спроведуваат наставата онлайн, и друг група на средношколци што ќе го спроведуваат наставата со физичко присуство. Имајќи во приоритет да нема многу гужва во училиштата, така што овие групи со средношколци да се сменат секоја недела. Една недела една група ќе биде онлайн, другата група ќе биде со физичко присуство и другата недела ќе биде ќе продолжи така, само ќе се сменат групи. Најверојатно ова е некоја си пракса од соседните земји, затоа што и таму има некои вакви предлози, како што не знаеме. Сојузот на средношколци има соработување со многу други сојузи во регионот, па и во европските земји, и се консултиравме и со нив, изборевме што е подобар пристап до образованието за вакви времиња што ги имаме со COVID-19. Приоритет треба да биде прво здравјето на средношколците и безбедноста на средношколците, и второ, обавезно да имаме приоритет квалитетот на образованието. Ако продолжиме со онлайн настава и да ги подготвуваме професорите и наставниот кадар една недела пред да започне учебната година, ние нема да имаме квалитетен пристап до образованието.